Прирачникот за родители и старатели «Позитивно родителство» е промовиран денес од страна на Детската амбасада Медјаши. Прирачникот е финансиран од програмата Save the Children, а целта е зголемување на свесноста за важноста на одговорното родителство во насока на најдобриот интерес на децата. Достапен е на македонски, на албански и на ромски јазик. Во прирачникот се акцентирани клучните аспекти на тоа што значи позитивно и одговорно родителство. На почеток се зборува за дисциплина како еден од аспектите на родителството и се нагласуваат две клучни работи, дека дисциплината е учење, а не казнување, и дека физичкото казнување по ниеден критериум не може да биде оправдано зашто има негативни последици по оптималниот раст и развој на детето. На детето треба да му се објасни уште од најрана возраст што значи самоконтрола, дисциплина и емпатија. Не е доволно родителот да биде присутен физички. Ако нема квалитетна интеракција, развојот нема да тече позитивно. Родителството не е нешто со што се раѓаме, туку е вештина која се учи. Основата секогаш се поставува во семејството, наведува една од авторките на прирачникот. Според Медјаши, овој прирачник е изработен по барање на родителите и сметаат дека прирачникот ќе им биде еден вид поддршка на сите родители, да можат кратко и јасно да видат докаде се и како треба да постапуваат. Сметаат дека родителите во нашата држава се отворени, бараат помош и самите го барале овој прирачник.